За Иван Михајлов не е поднесена пријава за промена на името, односно за усогласување со новиот закон за здружение и фондации, додека пак за Здружението Цар Борис Трети, на 10.2.2023 е поднесено барање, допис, каде што бара да се усогласи со новиот закон за здружение и фондации и притоа не е наведено ништо во тоа барање. Тоа е еден лист хартија. Значи, тој лист хартија не ја задоволува законската процедура за поднесување на документи како се менува име на некое здружение или трговско друштво. Сепак, доставено е во архивата на Централниот регистар, отворен е деловоден број за Здружението Цар Борис Трети и е информирано, односно, согласно закон, му е испратено известување дека треба да постапи согласно законот, односно треба да достави пријава и пропратна документација за да го изврши усогласувањето со новите законски измени на Законот за здруженија и фондации. Ова е на некој начин можеби и купување на време, но ако достават пријава, нормално ќе биде информирано Министерството за правда, за да се донесе конечна одлука во врска со името на Здружението Цар Борис Трети, Охрид.